Како што тврдат коалиционите партнери во гостиварската локална самоуправа, во изминатиот период реализирани биле повеќе од 40 проекти кои се од интерес за граѓаните. За дел од советниците, овие проекти биле ветувања во предизборната кампања за време на локалните избори кои се одржаа во април годинава. Најавија дека останатите проекти ќе бидат реализирани пред да заврши нивниот 4-годишен мандат. До сега во Обштина Гостивар сите одлуки кои се донесуваат се одлуки за доброто на сите граѓани на Обштина Гостивар. И тие одлуки се поддржани од мнозинството, значи гласуваат советници од сите етнички заедници. Со тоа можем да го оценувам дека коалицијата, која е предводена од Демократска унија за интеграција, функционира во надобор ниво. Проектите се ветени дека ќе се реализират во тек на 4 години, али под темпото како што работи нашиот град заедно со администрацијата на општината, тие проекти ќе се реализират пред време. Во изминативе 6 месеци од како функционира новиот состав на Советот на Обштина Гостивар, реализирани се доста проекти од нашата програма, бројка може би околу 20-тина, но се надеваме дека во наредниот период, што е значајно подолг временски, ќе се реализираат и останатите. За разлика од коалиционите партнери, Весел Мемеди од Националната демократска преродба тврди дека тие се единствена опозиција во Гостиварскиот совет. На аргументиран начин сме докажале за сите можни одлуки што биле против граѓаните, а останатите членови на советот ги гласа без никакви проблеми. Цело време по секоја точка аргументирана и ние се спремаме за сите овие состаноци за да можеме да им дадеме до видење на сите граѓани што се случува со советот на општина Гостивар. Во советот на општина Гостивар има 31 советник. 5 се од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН, тројца од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, 10 советници ја представуваат Демократската унија за интеграција, а 9 Националната демократска природба. Со по двајца советници во Обштинскиот совет партиципираат Демократската партија на албанците и Демократската партија на турците во Македонија.